Средината на јануари, после сите неконтролирани гозби, пиење, нередовен сон и секако намалена физичка активност, е периодот кога сите се погледнуваме во огледало и си велиме себеси: „Почнувам со слабеење, се здебелив од повеќе за време на празнициве.“ И каде на друго место се бара помош во ваков случај, ако не во козметичките салони низ градот? Прашавме дали во јануари побарувачката на третмани за слабеење е зголемена. После сето тоа конзумирање, значи, на целата таа храна, јануари дефинитивно е првиот период од почетната година каде што максимално се користат сите тие услуги. Тука спаѓаат третманите за тело, како што се актуелно и оваа година ќе биде криолиполизата повторно, кавитацијата, микрокомпјутерот, липоласерот, инфратунелот. Прилеп, Ресен, Охрид, Струга и Грција се местата од каде клиентите доаѓаат и ги има во голем број и мажи и жени. Сите се грижат за изгледот подеднакво. Ги има и такви кои бараат услуги како со магично стапче да се избришат килограмите, а има и свесни дека без труд нема резултати и бараат и фитнес услуги. Во принцип, кај нас, нашите посетители или нашите клиенти кои што доаѓаат, во принцип има и такви и такви, али поголемиот дел се оние кои што комбинираат, значи, и фитнес и кои што комбинираат и апарати. И секако, желбите и потребите се едно, а можностите друго, и за ваков чекор секако требаат финансии, а јануари и тука игра улога, бидејќи се троши нешто од повеќе. Во Силуете токму во овој период има попусти и подароци, односно платете еден третман, добијте два, или платете една услуга, добијте дополнителни две. Се во рамки на достапноста за сечиј џеб и барање.